на сите, дечки, вие го гледате моето ново видео овој пат. Во денешното видео ќе ви покажувам како да играте Fortnite или многу други популарни игрици како Counter Strike и Dota 2 на компјутер, ама ако ви е лош, како што гледате, мене ми е лош компјутерот, значи ова е Windows 7, ама како што гледате, играм Fortnite. Значи, овој компјутер нема ни доволно снага да инсталира Fortnite, нема доволно гигабајти, а јас си играм Fortnite на компјутерот. Како? Чекај се да ви покажам малку како играм. Да не биде дека лажам. Чекајте, дечки, да видите. I'm cracked as hell, bro. Океј. Што ќе направите ако имате лош компјутер и сакате да играте Fortnite, како мене? Еве, дечки, што ќе направите? Значи, влагате у компјутерот. Онда идете во Google. Значи, идете у Google. И кога влеговте у Google, требате да отидете овдека и да напишете GeForce Now. Значи, требате да напишете GeForce now.com. Кога ќе отидете на Enter, влагате на ова Next Generation Cloud Gaming или на ова. Јас би ви рекол на ова да отидете. Кога на ова идете, ќе требате да направите акаунт на Nvidia. Кога ќе направите акаунтот, ќе отидете овдека, ќе ви пишува Join Now. На Join Now ќе одберете бесплатна верзија, како имате бесплатна верзија, таа ќе одберете, ако не ќе да плаќате. Ама сега, пошто јас тоа све више го имам направено, идам само Play Now. И кога ќе влеземе на Play Now, гледате, ова јас пошто играв, еве ова, не знам како да го направам. Ама еве, на пример, Fortnite. Да влеземе сега во Fortnite. Да влеземе, значи. И така, дечки, можете да играте Fortnite ако имате многу слаб компјутер. За мене ова е многу добро. И да, требате да имате исто и добар интернет. И исто, на бесплатната верзија добивате само 1 сат, што е малку глупо. Ама, после тој 1 сат, вие ќе можете да си го рестартирате, да го рестартирате GeForce и пак да влезете и пак ќе си имате 1 сат. Што значи дека нема врска, тоа пак, тоа 3 минути ќе треба пак да влезете. И тоа, дечки, беше тоа како туторијал, тоа беше туторијал како да влезете во Fortnite ако имате лош компјутер, како мојот. Ајде, чао, дечки.